Во саботата, ден пред големиот христијански празник Цветници, се одржа по 17-ти пат истоимениот фестивал. На овој фестивал беа изведени 14 новосоздадени песни од реномирани имиња од македонската фолк сцена, придружувани од големиот народен оркестар на МРТ. На Цветници имам испеано стварно навистина убави теми и можам да кажам дека Цветници е фестивалот на кој што јас растев како пејач. И многу се мислев дали воопшто да се пее повторно, но предизвикот сепак беше поголем, да се застане во живо, со оркестар во живо, да пееш во живо. Неописливо доживување е сепак и така што пееме повторно на Цветници. Кој предизвикот се настапува на фестивале? Освоивте гран-при, ги имате хитовите? Прво и пред се нова песна. Значи, опусот кој што е зад мене се збогатува со плюс уште една песна. Е, сега тоа што нема баш каде да ги пласираме песните е приказна за себе, но тоа, за тоа не сакам овде и сега. Ни требаат повеќе емисии како што е вашата фолк естрада, како што е Зајди, Зајди, меѓутоа ти се многу осамени. Ама тоа не значи дека ние не треба да работиме и понатаму или да не нема на фестивали или да не правиме видеозаписи. Така што тоа е предизвикот. А и има уште една работа. Цветници сам по себе е предизвик, токму поради изведбата комплетна во живо. Тука пејачот може да си ја измери силата. Не може секој да настапа, туку некој... Па не може, мора да биде спремен на се и се што, на секакви замки, на нели, денеска ти е денот, утре може би не, не знаеш како, секи излезе. Меѓутоа, доживувањето, адреналинот е плафон, така што... Па секоја година се подобрува во организација. Еве сега и бидејќи нашата универзална сала моментално се реновира и овој фестивал се одвива во македонската телевизија и навистина прекрасна, сценографијата одлична, навистина имаат вложено во изгледот на овој фестивал. Македонскиот народен значи оркестар е тука во водство на Никол Чемицевски, стварно изгледа прекрасно. Предизвик ти е да настапаш на фестивали кои што се пее во живо? Да, бидејќи настапите во живо кои што се одвиваат, се искажуваат ние кои сме, значи кои квалитети ги поседуваме и што можеме да направиме. Тања, прв пат на Цветници и прва го скршивте мразот. Дали имате трема? Тремата, значи таа позитивна трема секогаш ја има и мислам дека треба да ја има. Нели секогаш се плашиш, не знам, на некој позитивен начин. Тоа се е тоа да помине во ред. Многу фактори има тука од кои што зависи нели таа среќа на сцената. Добро поминав одлично, задоволна сум иако имав трема. Супер. Секоја композиција која беше изведена доби финансиски надомест од 42.000 динари за комплетниот авторски изведувачки тим распоредени по 25% за музика, текст, аранжман и изведувач. Подредан број 6 настапувата. Која е песната, од кога е песната и зашто се зборува во песната, Кирил? Така, песната е реден број 6, ноќе сакам да те гушнам е насловот. Музиката е на Александар Тарабунов Тара, на татко му е текстот на Ванчо. Аранжманот го правише мојот колега Дарко Илиевски. Зашто се работи? Се работи за една голема љубов неостварена и дечкото копне, ноќе сака да многу да ја гушне. Но не му успеа најверојатно, нека пресудат сами. Дали и оваа песна, како тие што во последно време ги издаваш балади? Па не знам дали така ме доживуваат и авторите. И овој фестивал е на песна, да речам. Така одиме по една тенка линија меѓу поп и фолкот. Мислам, балада е песна, мислам, ќе ми се допадне. Нешто мало освежување во фолкот. Тогаш песна в грло застана, видо како друг те милува. Ноќва сакам да те гушна, нежни зборој од те слушам, топла песна да
свири вечерва. Дайте песна, нека боли, свирете ми тихо се до зори. Само немојте, не запирајте, во солзиве не гледајте. Се што имам јас, се ми исчезна, само песнава ми остана. Јас на сцената кога излегувам, вообичаено не знам точно се што се случува, бидејќи се внесувам сосема во музиката, во текстот, во самиот сценски настап, но потоа дури кога го гледам она што е снимено, тогаш можам да кажам дали е добро или не. Всушност, јас никогаш не сум задоволна од себе, секогаш знам дека можам нешто подобро. И овој пат мислите дека би можела подобро тоа да го изведете? Па јас сметам дека секогаш можам подобро. Знаете, јас сум девица во хороскоп и девицата секогаш е така незадоволна и едноставно бара совршенство. Совршенство нема, меѓутоа ја сакам да бидам барем близу до совршенството. Нема да се напише, што ќе ми се тие кули градови, кога не се тука мојте најмили. Не може ни суво злато мене да ме стопли како твоите светни преградки. Што ќе ми се тие кули градови, кога не се тука мојте најбили. Не може ни една песна мене да ме прави среќна како твоите зборови. Што ќе пеете вечерво? Вечерва се, песната се вика «Нема да си дозволам», автори се музика и аранжман Никола Автовски и текст Борче Нечовски. Што Зуица нема да си дозволи по само околу години на музичкоја страда? Има нешто што нема да се го дозволите никогаш? Па нема да си дозволам да ме нема. Ќе ми има секогаш, ќе работам понатаму и нема да си дозволам. Се што имам, се да изгубам. Така барем вели песната. Се надевам дека оваа песна, ако ништо друго, ќе го достигне барем успехот што таа го имаше како гранд при на фестивалот. Меѓутоа, не толку во поглед на наградите кои што ги собра, ами дека ќе прифати народот како што ја препозна утринска кова со многу емоции. Имате некој ритуал пред настоп? Да се помолам и да си ја повторам песната. Затоа сега ќе заминам. Чао, пријатно, одам да се спремам. Од кого е Љубовна прашина? Љубовна прашина е на моите долгогодишни соработници. Музика и аранжман на Дејан Момировски, текст на Борче Нечовски. Песната се вика «Есен тагува» на господинот Дарко Илиевски, музика и аранжман, а на господинот Зафировски Орце е текстот. Одлично. Дали сте задоволен ви од песната и дали ви легна на срца? Да, значи песната е прекрасна, текстот е прекрасен, се вкупно ми легна песната, ја испеав убаво и од све сум, значи, глобално задоволен. Срце вој будно те проколнува, далеко од мене ти си замина, тагата е тешка како планина, далеко од мене ти си замина, тагата е тешка како планина. Есен тагува, моква со мене, песната доживеав на вистина емотивно, бидејќи прекрасна балада и мислам дека е баш онака, има тежина, тешка песна и ја интерпретирам со големи емоции во мене.
секогаш имам и мала трема пред секој настав, бидејќи навистина секој човек кој што има чувства има и одговорност. Во претходното интервју кој што го правевме, не можеше ништо да ми спомнеш ни за текстот, ни за песната. Сега ќе те замолам да ми отпееш барем малку од песната. Барем рефренот. Реченица 2, 3, 5. Неверо, кај ќе ти оди душата, измамо, нека ти гори среќата. Горчина во душа нек те покрива, солзава ти да ја пиеш отровна. Нема пролет совке без тебе, нема солнце да ме обере, сакам да го вратам времето. Верувај ми, се што сакам јас на свето, има само ти. Ревијалниот дел годинава беше посветен на преслушување на изворните песни на Вања Лазарова, која беше дел од публиката. И заслужено ја доби наградата за животно дело. Ми е особена чест и задоволство огромно што ми припадна оваа задача да ви ја предадам оваа исклучително важна награда. Од името на прво на оркестарот, на изведувачите, на сите изведувачи кои во последните 50-100 години поминале на нашата естрада, ти се заблагодаруваме. Да сте здрава и жива уште многу. За сето она што го направивте за музиката, за афирмацијата на нашата музика, огромно богатство и навистина немам зборови тоа да го опишам колку е таа голема работа. Секогаш ќе ни сте пример како треба да се негува таа музика и како да се афирмира. Да сте здрава и жива уште еднаш. Често имам, што не добивам наградата. Каже ми, дали очекуваш награда? Искрена биде со мене. Искрено, Криси, значи на фестивалите, пред се одам, сакам да имам добар настап, да имам добра песна. Секоја награда е добре дојдена, меѓутоа не е тоа првата таа работа заради која одам на фестивалите, нели сакам да се појавувам на фестивали, посебно на ваквите фестивали, каде што оркестарот е во живо, нели исто така и пеењето, тука се гледаат вистинските способности, нели на снимка е друго, така да, ова е одлична идеја. Јас посакувам како и сите, а дали ќе се случи, останува да видиме. Не размислам овој пат на награда искрено, зашто научив дека не секогаш е пресудна наградата. Многу е побитно да биде песната прифатена. Сега се разбира, добро ви дошла, но и тоа не сум преокупиран со тоа. Сите, значи, си очекуваме, си маштаме околу некоја награда, меѓутоа награда е доколку публиката ја прифати песната и се слушаа песната. Многу ми е важно што
Иве, и добив голем аплоз од публиката и најважно ми е да прифатам. На мене најголема награда ми е пашана публика која што ја имам во моментов. Иако сите изјавија дека дошле за дружба, кога почна гласањето, веднаш се фатија за телефоните и гласаа за самите себе. Гласањето заврши. Гласовите од жири комисијата и публиката одлучија третото место и 300.000 денари да му припаднат на Владко Миладиновски со песната «Се за тебе». Второто место и 450.000 денари припаднаа на Сузана Спасовска со песната «Земја на сонцето». И првата награда отиде во рацете на Зоица Ласова за песната «Нема да си дозвола». Македонка, често да спомнуваме во емисијата се ќерка на Наоми на Зоица. Честитки и тебе, честитам за победата. Среќна ли си? Па да, како може да не бидам. Ти ќе се бавиш со музика, може би ти ќе го усвоиш нека награда на фестивале? Па, би требало. Би пела народна музика? Па, не, ама не е баш мој стил. За допадна песна од мама? Много ми се допадна, да. Ќе наследи Лиутренска коба, може би ова? Да, да. Снимив на разговор пред да настапите, никако како да предвидав дека ќе се деси утренска коба. Како победава, како ја чувствувате? Па како да ти кажем, ај Господ здравје да ти даде, да ти се благослови устата, кај што рече. Чекувавте победав? Кажав. Потајно ја прижелкувам веќе неколку години наназад и токму ја сакам на Цветници. Цветници е фестивалот, како што реков, на кој што пораснав и најубавата награда имам земено тука сутринска коба, која што зема Гранд При. Иако не беше парична, значи сега е парична. Значеше исто. И сега да не беше парична, пак ќе ми значеше исто. Оти некогаш не се работи само за парите, ни најмалци, ама се работи за нешто што се вели... Кога знаеш дека нештото заслужува да добие награда и потајно ја очекуваш и ја посакуваш. А меѓутоа научив овие две години да ги потискувам тие посакувања затоа што нели кај што се пари понекогаш нема баш правдина, меѓутоа трпение богоспасение и така испадна. Да, е за многу години Цветници. Многу ми е драго што баш уочи на големиот христијански празник се случува Цветници, токму како што прилега. Дојдовме до крајот на вечерашната забава. И еве со какви впечатоци се заминуваат новинарите и организаторите. Мислам, вашето се едно од најпочитуваните новинари, кога и фолк музиката во прашање. Како вие од ваш аспект ја гледате, го гледате фолкфест Цветници? Па фолкфест Цветници и ова и претходната година имам позитивно и негативно мислење. Која прво да ја кажам, убавата е ли позитивно? Позитивното е што е се пее во живо, што е со шиф оркестар, што се даваат награди, односно парични награди, бидејќи јас сметам дека сечи труд треба да се валоризира, па и на пејачите вложиле, платиле песна, вложиле, се дотерале, се облекли тоа да личи како што е и не е хумано да си заминуваат со плакета или со вазна или со не знам што, тоа навистина не би сакала никош повеќе да се врати. Е сега дали е тоа многу пари или не е пари, не е многу, е за сосема друг момент приказна. Меѓутоа ми се свиѓа што ете нови песни, нека го има, треба да се прават нови песни, треба да се плати и убаво изгледа, оваа година убаво изгледа, особено верен пејачките, секако и пејачите се супер, ама пејачките посебно. Дали паричните награди помогна во квалитетот или го намалија квалитетот? Не мислам дека нешто помогна во квалитетот или не помогна. Песна си е песна, зависи повеќе од инспирација на авторот. Ако тој има инспирација да направи добра песна, ако биде прифатена. Нема врска тоа наградите. Наградите се повеќе награда за трудот на сите, и на авторите, и на пејачите. Ама не кажам што не ми се допаѓа, не ми се допаѓа што се случува во студио во Македонска телевизија. Малте не излегува како ова да е телевизиски проект. Има луѓе кои го сакаат македонскиот фолк, кои сакаат да дојдат да слушнат песни во живо, кои сакаат од дома да излезат и да заминат на фестивал. Секи беше, јас знам дека
универзална сала се реновира и не може, меѓутоа има и други сали, можело во Домот на Арама, можело во МОП, можело во МНТ, не е важно. Важно не ми се допаѓа што се случува во Македонска телевизија. Кој нема дружењето оно кое што го имала некогаш, зошто е тоа? Што да се дружиш, еве тоа, доаѓаш еден саат, два и каде? Дружењето се прави на фестивали кои се одржуваат надвор од Македонија, каде што одиш 2-3 дена, па после фестивал седнуваш во кафана, па се случуваат такви постфестивалски журки. Овде каде да направиш журка? Затоа остане некоја од овие песни како унија на времето што стане како Утринска коба, како... Ќе остане, зависи тоа колку ќе се да спромовира пејачот и зависи колку ќе допре до луѓето, до публиката. Ќе остане, некоја ќе остане. Крвилон Петковска, новинар кој што е започет, кој што фолкот му е слаба страна. Читателка за успешност на организирањето на овој фестивал. Благодарам од си срце. Ова ми се добаѓа, фолкот ми е слаба страна, навистина, особено кога станува збор за оно што значи убава македонска народна песна. Класичната македонска народна песна, да, ама фолк фестивал од Светници веќе со години наназад покажува дека навистина ја афирмира, ја негува токму таа нова композиција авторска, меѓутоа направена со мерка, со вкус, издигната на едно уметничко ниво во духот на македонската музичка традиција. Така беше и вечерва, искрено се надевам дека и вашите гледачи ужива во се тоа што го покажавме и го покажа дел од најреномираните и етаблирани имиња авторски и интерпретаторски на македонската музичка сцена. Видовте чином дека ќе се сложите со мене, овој пат 50-50%, нали според евровизискиот принцип на гласање, победија ми се чини... Оние кои што заслужија. Оние кои што заслужија според вкусовите и на стручното жири и на гледачите. Меѓутоа, македонската народна песна е таква. Останува да живе и се го наоѓа патот до срцето на своите слушатели, на својата публика и многу од песните на Цветници веќе станаа вистински хитови, вистински обнародени хитови во ризницата на македонската музика. Фестивалот е доказ дека фолкот е жив, многу ми ќе рече дека го нема, дека не постои, но ова е вистински доказ дека фестивалот постои, дека луѓето го сакаат да слушаат македонска народна музика. Апсолутно не се сложувам дека фолкот не е жив, напротив, фолкот на вистина е жив. Македонската народна песна на вистина е жива. Знаете што тоа го потврдува целокупната наша музичка историја, зашто македонската народна музика, македонската народна песна всушност е основата. Таа го дава оној вистински белек и национален печат на еден народ, како што е македонскиот познат, нели, не само на Балканот, по својата музикалност, по својата креативност, по својата индивидуалност, оригиналност и поединствениот музички код. Да, фолкот е навистина жив. Кога сте вие во прашање, авторска мисла за фолк музика? Значи, во сите овие години колку што работам како новинар во македонската радио телевизија, скоро 11 години на македонското радио водев емисија насловена како 12 бисери, скоро 10 и пол години во македонската телевизија ја водев емисијата Фолковизија. Се тука некаде ми се движат интересите, нели? Меѓутоа, знаете што? Јас ја сакам македонската музика. Дали станува збор за класичната македонска народна музика, за новосоздадената авторска, дали станува збор за македонската забавна музика, важно е дека во сето ова учествува еден огромен тим на македонската радиотелевизија и во сето ова најважно е на крајот на криштата, ве гледате, радоста која што со песната, без разлика да е забавна или народна, стигнува до срцата на нашите гледачи. Благодарам за одличната организација пред се и што бевте добри домаќин. Благодарам од си срце, се надевам дека колегите од Сител и гледачите на телевизија Сител одлично се чувствува во македонската радиотелевизија, впрочем ова е и ваша куќа. Одлично домаќинство, морам да признам. Благодарам од си срце. Благодарам. Николче, пред се честитки за одличниот фестивал, одличната организација. Како си? Одлично. Со оглед на тоа што последниот месец немаше спиење скоро, значи напорно работевме целата екипа, оркестарот, студиото, Дејан Момировски, да го поздравам за огромниот професионализам што го даде, да поздравам екипата на Македонска радио телевизија, Каролина Петковска, Мери, кои нормално 100% професионалност ја завршија работата, имавме поддршка. Јас сум премногу задоволен, значи од оваа вечер, од тоа
првично како се изведија композициите од, од оркестарот, од сите изведувачи, многу професионално, на, на највисоко ниво, секој излезе се представи во најдобро светло. Се надевам дека песните ќе останат понатаму. Според мене има, секоја песна има услов да, да биде, да остане, да биде хит. Нормално, сето тоа понатаму зависи од самиот изведувач кој колку ќе се потруди да ја испромовира. Да. Како ви се допадна победникот? Па можам да кажам дека не еден од фаворитите ми беше. Мислам дека конечно победи вистинска песна на тоа што значи уметничка песна, тоа што значи Цветници, спецификата на самото Цветници е или повеќе уметност, современа, а во рамките на традицијата. Ова е баш таква композиција која е современа, македонска, со голема уметничка вредност и среќен сум што победи вистинската композиција, би рекол. Иако уште едно 3-4 други песни кои да победеше, ќе бев среќен затоа што имаш имаја услови нели да да победат. Сена се среќен сум со целата работа. Se pora
Фолк ексклузив им честита на сите учесници и посакуваме песните од овој фестивал вечно да живеат.